Учителен министр, учителни представници на синдикатот, раководството на синдикалната организација на жените, почитувани колеги. Чест ми е што имам прилика не само како државен секретар на ова министерство да ви се обратам, туку истовремено како жена која што веќе подолго време обстојува на високи функции во безбедносниот сектор. Првенствено пред неколку години во Министерството за одбрана, денес во Министерството за внатрешни работи. Размислував каков тип на обраќање да направам, да кажам се, а сепак да не навлезам во водите на формално набројување на акти и документи, постигнати резултати и на проценти, кои што за вас се веќе познати. И она која што представува моје лично искуство и моје лично сознание во патеката на моје професионално унапредување како жена на функции во безбедносните структури. Ќе започнам со зборовите на факт на нешто што на сите вас ви е добро познато. А тоа е дека половина од вкупната популација на овој свет се жени. И ако само за момент се обидеме да замислиме како ќе изгледа било која сфера на обществениот живот со отсутство на жените, се обидуваме да нацртаме слика без бои, да нацртаме слика која што нема да ја презентира вистинската состојба во една обществена област. Замислите како ќе изгледа образованието без просветниот кадар жени, замислите како ќе изгледа без ученички, без студентки, замислите како ќе изгледа политичкиот или јавниот живот без присуство на жени политичарки, замислите како ќе изгледа јавниот живот без правото на жените на глас. Оттаму, незамисливо е исто така во овој свет на глобални предизвици, на постојани безбедносни закани, секојдневни закани за мирот и безбедност, секојдневни опасности од можни ескалирање на можни воени конфликти и разни стандардни и нестандардни безбедностни закани, да се справуваме со истите ако половина од популацијата не учествува во креирањето на политиките кои што би можеле да обезбедат зачувување на мирот, сигурност и безбедноста. Меѓутоа, долги години низ историјата беше вообичаено безбедносната сфера да биде перцепирана како машка професија, во која жените ретко имале свое место, а уште помалку столче на зелената маса. Нема да сгрешам ако кажам дека родовите стереотипи најжилави се покажале најмногу во безбедносната сфера. Патриархалната слика за жената, мајка, сопруга и домаќинка целосно се спротивна со сликата на жената во униформа, со оружје во рака или на раководна позиција во безбедностните структури. Меѓутоа, како што се менувал светот низ временските периоди, се менувала и перцепцијата за улогата на жените во сите сфери на обществениот јавен живот, а со тоа и во безбедностни. Во годините што поминаа, жените успеа да се изборат за своето место, како соборци со своите машки колеги, во униформи, во единиците, во мисиите и на клучните позиции каде што се носеа одлуки од стратешко значење за безбедноста и мирот во безбедностните организации и институции во земјата и во светот. Денес Република Македонија како активна членка на Обединетите нации, на Советот за Европа, на ОПСЕ, кандидат за членство во ЕУ и НАТО, ги имплементира насоките на Конвенцијата за елиминирање на сите форми на дискриминација на жените и Резолуцијата 1325 за жените, мирот и безбедноста и преку одредбите на Законот за еднакви можности на жените и мажите и другите законски акти кои ја вклучуваат од оваа дименција. Оваа резолуција е еден голем исчекор напред кон афирмирање на еднаквата партиципација и целосното вклучување на жените во одржување на мирот и безбедноста и спречување на конфликти. Во таа насока, денес и во безбедностниот сектор, незамисливи се, како и во сите други сфери, и во политичкиот, и во економскиот, и во социјалниот, незамисливи се и нема реформи
доколку не постои родова равноправност. И успехот на реформите во безбедносниот сектор исклучиво зависи од политиките, од успешното спроведување на политиките и инструментите за намалување на нееднаквоста и примената на родовите перспективи. Република Македонија во изминатиот период превзеде повеќе активности преку Националниот акцијски план за жените, мирот и безбедноста, кој што представува патопас на владата, последователните резолуции за жените, мирот и безбедноста. Министерството за внатрешни работи исто така постојано работи на унапредување и реафирмирање на улогата на жената во безбедност, полицијата и целосно во безбедностниот сектор. Во стратегијата за развој на полицијата 2016-2020 година потенцирана е заложбата за развој на полицијата преку примена на родовиот принцип. Сега сакам, без разлика што веројатно ви се познати, сепак неколку, само неколку податоци да кажам, затоа што знаете како од математиката и од процентите нема бегање и на крајот на крајштата некои работи сепак се сведуваат до некаде и на бројки. Важно е да се спомене дека во МВР жените поставени на раководни функции се позицијата на државниот секретар, три жени помошнички на министерот и две од шест помошнички директори во Бирото за јавна безбедност. И нема да биде нескромно ако кажам дека жените своите работи и работни задачи ги вршат на препознатлив начин, со исполнителност, со посветеност и честност. Дека жените се покажуваат како многу совесни и дисциплинирани работници, го потврдува и ги потврдуваат и податоците. Ги потврдуваат и податоците од спроведените дисциплински постапки кои се водат во Министерството за внатрешни работи. Само за илустрација ќе наведам дека во 2015 година од вкупно дисциплински постапки 666, 18 биле само за жени. И веднаш последниот податок за 2018, да не го оптеретувам премногу со податоци, од 176 дисциплински постапки заклучно со 27.4 за жени се само 7. Исто така, би сакала да истакнам дека во Министерството за внатрешни работи бројот на жени полицајки бележи тренд на постојано зголемување. Од вкупниот број на вработени лица 19,87 се жени, значи од 9450 мажи, 2000 се мажи, 2344 се жени. Споредбените податоци за жени полицајки во 2013 година изнесуваше 355, додека во 2018 589. Од тука, положбата на жените во безбедносниот сектор се менува на подобро и тоа се случува и во Министерството за внатрешни работи. Жените се поттикнуваат да бидат повидливи во оперативните служби, во специјалните единици за разлика од порано. Не можам а да не спомнам дека почнувајќи од 2012 година, со распишување на јавниот оглас за работно место полицаец, Министерството за внатрешни работи има овозможува под еднакви услови на двата пола да ги демонстрираат своите способности со примена на различни критериуми за мажи и жени, приспособени на родовите, различните родови карактеристики. Воедно, Министерството за внатрешни работи спроведува и обуки поврзани со родово базирано насилство, а при рачникот за полициските службеници за обезбедување на родово сензитивни услови за подршка на лица кои претрпеле семено насилство ќе биде промовиран во текот на мај и согласно на тоа ќе следат и следни обуки за голем број на полициски службеници во Министерството. Ова беше оној дел на статистички податоци и показатели кои што на кој што мораме да одадеме признание и без разлика колку да звучат суопарно, кој што мораме да ви кажеме. На крајот, сакам да се обратам малку повеќе лично, малку помалку од позицијата на функцијата државен секретар. Како жена која што подолго време работи во безбедностната сфера, морам да истакнам дека по моје лично убедување, жените во безбедностниот сектор се соочуваат со неколку типа на стереотипи. Првиот стереотип. Нема жени лидерки. Не е точно. Во минатото бевме сведоци на повеќе истакнати фигури, на мажи, како и на жени, кои се избрани на високи политички и извршни функции во безбедностниот сектор,
а во почетокот се покажале како политички аналфабети и тотални промашувања од аспект на лидерските способности. Сепак, сакам да запаметите дека капацитетите се надградуваат, а лидерските вештини се учат. Тоа важи како за мажите, така и за жените. Вториот стереотип. Жените не се толку амбициозни. Не е точно. Обштеството, државата, е таа која треба да им обезбеди на жените еднакви можности со мажите. Кога ќе се обезбедат еднакви услови, приспособени на различните родови предиспозиции на жените и мажите, тогаш може да се споредува степенот на амбициозност на мажите и жените. Проблемите во амбициозноста на жените произлегуваат многу често од преголемата самокритичност на жените и желбата за перфекција. Трет стереотип. Обврските во безбедносниот сектор се премногу тешки за жените, се психофизички претешки за жените. Не е точно. Овој стереотип се базира на верувањето дека само пеглата и крпата за прашина се доволно лесни за жените. Запаметете дека ништо полесни не се обврските на една жена хирург, на една жена пилот, на една жена политичар или на една жена фармацевт. Правото да се одлучува за безбедноста на нашата држава, да се учествува во креирањето на безбедносните политики во светот, не може да биде привилегија само на еден пол. Тие можат да бидат право и обврска само на способни личности без разлика на пол. Искуството покажува дека образованието, знаењето и вештините се пресудни за една личност да биде компатибилна за одредена професија и работно место. Само доверба да се борите, да напредувате, да превземате одговорност за тешки обштествени и државни обврски се стекнува тогаш и само тогаш кога сте убедени дека вашето знаење и вашите вештини ќе бидат забележани побрзо отколку вашиот пол. На крајот ве повикувам да бидете упорни, да ги користите во вашиот животен и професионален пат, да ги користите инструментите кои што ви стојат на располагање, да не заборавите дека женската сила и женската солидарност е еден многу силен инструмент во вашите раце. И формите на организирано делување на жените, како што е и синдикалната секција на жените, исто така. Користете ги во вашиот пат, професионален пат на во кој што ќе се унапредувате, заради тоа што тие ќе ви бидат ветер во едра. На крајот, ве повикувам да бидете упорни во своето образовно и професионално надградување и во докажување на вашата способност, зашто безбедноста и мирот во светот и во нашата држава се премногу скапи за да можеме да си дозволиме да бидат раководени од кадровски решенија кои се базирани на стереотипи кои што одамна ги превазија времето. Нека ни е честит празник.